Енергетската криза која удри директно врз граѓаните и државата е затоа што е недоволно домашното производство на електрична енергија. Ако во изминатите 30 години се работело на ова поле, денеска кризата немаше да биде толку голема, дури повеќе забележителна и од корона кризата. Азески посочува дека треба во државата повеќе да се произведува електрична енергија. Кај нас во делот на енергетиката се такви да увозната зависност од 50% не ја помакнавме 31 година. Веројатно заради недавање приоритет на тие инвестиции кои што требаше да одат према тој сектор. Тоа е лош пример и кризата не удри по уши да ни покаже дека не можеме така да се однесуваме. Сега треба да знаеме дека државата мора да има решение. Решението се наоѓа во собственото производство, затоа што она е најефтино и најзначајно за компаниите, и да се изгради, односно формира посебен фонд за такви сериозни удари кои што ќе може да се интервенира и да се спречат оние последици кои што настанаа со енергетската криза. Во меѓувреме од влада денеска потенцираа дека ценовен шок за граѓаните нема да има. Цената на струјата се субвенционираше во текот на целата претходна грејна сезона. Велат така ќе биде и во наредниот период. Премиерот Димитар Ковачевски истакна дека владата, заради економичното работење и кратење на сите непотребни трошења, успеа да ги исплати финансиските средства кон добавувачите на електрична енергија за сите долгови кои постоеа во минатото, а беа натрупани заради неплатена струја, но и заради зголемени цени на струјата во текот на изминатите две години.